Добро вечер во Дневникот на ТВ Плюс. Најпрви да ги погледнеме настаните кои што го одбележаа денот. Православните верници го празнуваат Петков ден. Бекатониран крак од улицата ЈНА. Куманово газ работи рентабилно. Верниците денеска го одбележуваат големиот празник Света Петка. По тој повод, тие утринава присуствуваа на литургија, палеа свеќи и се помолија за здравје. Православните верници денеска го слават големиот христијански празник Света Петка или во народот познат како Петков ден. Поради тоа, речиси во сите храмови на Македонската православна црква, утрово се служеше божествена литургија, верниците сечеа славски колачи и се поклонуваа на Бога. Отец Игор Здравковски од Кумановско-Соговската епархија објасни пошто се разликува овој празник од оној во август. Ова од млади години, за својот младоженец, нели црквата вели, го зима само Христа и нему му се предава, да се обестрасти, да се очисти и да му се предаде комплетно. Оди во Јорданската пустиња, каде што пред крајот на својот живот се враќа во Цариград и од потешно таа од Епиват и таму се упокојува во 9 век. Целиот живот, значи да помине живот во пустиња, каде што има екстремни услови и температура и храна, и се што едва некои животни преживуваат, едно човечко битие таму да обстане е навистина чудесно. Таа со буквално со ангели разговарала, ангели ја посетувале, како се хранала само Господ знае. Меѓутоа кога човекот на прво место ќе го стави духовното наспроти телесното, тогаш навистина телесното го победува. Духот има сила да ја смени природата. Нејзините чудотворни мошти биле пренесувани од место во место, а денес се наоѓаат во Романија, во градот Јаши. Благословот што во црква правиме и над вода, и над славскиот колач, е тоа да духот Божи, духовното, молитвата, да го смени материјалното и да го направи посовршено и подобро. Во таа смисла и човекот кога се моли, кога се подвизава, кога пости, кога го очистува срцето од лоши помисли, се осветува и природата што ја носи станува нешто повеќе. Затоа и ние денеска, нели, за разлика на предходно Света Параскева која што маченички пострадала, ова ја славиме затоа што до крај останала во подвигот на монаштвото цел живот. Тој потенцираше дека од овој празник започнуваат зимските слави. Крак од улицата ЈНА, кој се наоѓа за домот на АРМ, деновиве доби нов бекатон, со што се решава повеќе деценискиот проблем во поврзување на самиот објект и спортските терени кои се наоѓаат во тој дел од градот. Според градоначалникот Дамјановски, ова е прва фаза од проектот, а во втората ќе се изврши и дренажа на сливната вода од локалитетот Мачја глава. Крак од улицата ЈНА, која се наоѓа за домот на АРМ, деновиве доби нов бекатон, како дел од проектот за рехабилитација и изградба на патната инфраструктура низ Куманово. Во обиколка на улицата денеска беше и градоначалникот на Општина Куманово, Зоран Дамјановски, кој истакна дека ова представувал деценијски проблем во поврзувањето на домот на АРМ со спортските терени кои се наоѓаат во тој дел од градот. Успеавме со детален урбанистички план да ја промовираме, да ја уцртаме ова улица и кога завршиме тој урбанистички проект, имаме услови да направиме пролаз, значи тука беа врата, затворен дел од дом на АРМ, успеавме да ги оделиме овие две парцели, да направиме профилација на улица и го завршиме првиот дел од проектот, тоа е комуникација на граѓаните кои имат проблем за влегување од булеварот. Сега направиме отвор до тука, имаме 150 метри заедно со малите улички кои конектират. Како што потенцираше градоначалникот, до крајот на следниот месец целосно треба да заврши проектот со што ќе се направи и дренажа на сливната вода од локалитетот Мачја глава. Со тоа дефинитивно грешаваме долгогодишен деценијски проблем на граѓаните од овој град. Проектот е негде околу 550 квадратни метри, цена е околу милион денари, завршена е првата фаза, се надевам дека ускоро време ќе биде завршен во целост. Во следниот период, според најавите на првиот човек на Општина Куманово, ваквите активности ќе продолжат и во другите делови од градот, бидејќи ова се лични проблеми на граѓаните што локалната самоуправа е подготвена да ги реши во рамките на своите можности.
товарно моторно возило Ивеко со турски национални ознаки, управувано од С.Ј. 58 годишен од Република Турција, вчера на граничниот Премин Табановце удрило во покривна конструкција и оштетило една кабина за пасошка контрола. Од изместувањето на конструкцијата дошло и до напокнување на прозорците од кабината. Увид на местото на настанот извршила екипа од СВР Куманово. Советниците од опозициската коалиција за подобра Македонија на последната седница на Советот се интересираа за можностите за проширување на дистрибутивната гасоводна мрежа. Дали се зголемува бројот на приклучоци на газ и како се одредуваат цените од кои што зависи рентабилното работење на ова предпријатие? Надлежните од Куманово газ велат дека кварталниот извештај е позитивен, бидејќи имаат остварен број на приклучоци. Јавното предпријатие Куманово газ во текот на првите 6 месеци има остварено повеќе од 1.100.000 денари приход од нови приклучоци на газ, што е енормно зголемување споредбено со истиот период лани кога биле остварени само 264.000 денари по оваа ставка. На расходната страна пак се бележат намалувања во споредба со минатата година. Дел од советниците од редовите на ВМРО ДПМН е констатира дека според извештајот во 2016 година имало поголема уплата, а помала на бавка на газ, а имаат забелешки дека тримесечниот извештај требало да се разгледува многу порано, а не речи си на крајот на годината. Во 2016 година има повеќе уплата, дури 900.000 разлика, а има набавено помала вредност на газ. Каде е таа разлика, по што ја согледувате вашата работа и дали е тоа рентабилност или не? Јас дојдов до заклучок дека гасификација на Куманово ќе трае многу, многу, многу долго. Со ова темпо, ако не се преземат некои други мерки и не дојдат некои други свежи инвестиции, од било која страна, сега не знам од каде може дојдат, и од општината, и од каде. Значи, не ве споредувам со никој, митуа наблюдувајќи го самиот процес, констатирам дека овој процес ќе трае многу долго. Надлежните од Куманово газ вела дека кварталниот извештај е позитивен бидејќи имаат остварен број на приклучоци. Зголемувањето на приклучоците се должи поради се поголемата заинтересираност на инвеститорите на новоизградените стамбени единици. Според надлежните, за набавка на газ во 2015 година биле потрошени 2,6 милиони денари, а годинава во првите 6 месеци околу 3 милиони. Во првиот квартал и за вториот квартал заедно, значи, ако ги гледаме овие бројки приходи по основ на услуги, односно приклучок, за 2016 година имаме 243.246 денари. Приходи од газ од 3 милиони денари, значи вкупно имаме остварено приходи од 3.276, додека расходи има 4,5 милиони денари. Значи, набавна вредност на газ во првиот квартал е 2.699.979 денари, а во 2015 3.112. Значи, во конкретниот случај се работи за разлика во цени. Значи, во 2016 година, со настапување на либерализација на пазар, гасов го имаме набавувано на слободен пазар, преку снабдувач МАК Петропром Газ, односно преку јавна набавка. Набавната цена на газ оваа година изнесува 16 денари како суровина без маржа и без ДДВ, за разлика од минатата година кога цената ја одредувала регулаторната комисија и изнесувала од 29 до 30 денари. Во првиот квартал се потрошени околу 40.000 метри кубни газ, посочуваат надлежните. СВР Куманово поднесе кривична пријава против КЗ 31-годишен од Куманово поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело предизвикување обшта опасност и МЗ 54-годишен од Куманово поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело помагање во врска предизвикување обшта опасност, информираат од Министерството за внатрешни работи. На 12 септември во 8 часот и 30 минути во дворот од куќата на МЗ во селото Романовце КЗ испукал еден куршум во воздух од пиштол марка Црвена застава калибар 7,62 мм.
Пиштолот бил во собственост на МЗ и го поседувал со дозвола, а истиот лично му го дал на КЗ, откако ставил еден куршум во него. Културно-уметничкото друштво Српски вес од Куманово викендов ќе го одржи својот годишен концерт по повод 3 години од своето постоење. Пред кумановци ќе се представат трите групи на уметничкото друштво од Куманово, но и нивните гости од Белград, членови на КУТ Бранко Радичевиќ. По повод 3 години од постоењето на културно-уметничкото друштво Српски вес, во сабота со почеток во 19 часот во Центарот за култура Трајко Прокопиев ќе се одржи традиционалниот годишен концерт, на кој ќе се представат фолклорот и културата на српската заедница. Со богата свечена програма на концертот ќе се представат домаќините од Српски вес и нивниот огранок од општината Старо Нагоричане, а специјални гости на вечерта ќе бидат членовите на културно-уметничкото друштво Бранко Радичевиќ од Белград. Основна циљ и идеја во културно друштво е да се очува та српска традиција, а српски фолклор, српска музика, све оно што су наши предци годинама уназад стварали. Наша дужност е и част да то очуваме и да то промовишемо на адекватен начин, јер е Српски вес, знаете, едно младо ново друштво са огромним желјама и амбицијама да постане прави културни српски центар овде у Македонији. Меѓутим, и сваког дана Све више продубљуваме добри односи со братски македонски народом и заеднички стварамо овде нове кореографије, музику и тако далје. Значи, наше културно-уметничко друштво представи ќе се на овим концертом са три нове кореографије. Тоа е мала група, средња група и оно е наш прв ансамбл. Исто тако, наша певачка секција биће представљена, тоа су четири наша солиста: Богдана Кузмановска, Дејан Петковски, Сладјан Петрушевски и наш нови солист Јована Спасич. Културно-уметничкото друштво, иако постои само 3 години, во своите редови има над 100 членови, кои ја представуваат српската култура и традиција во Македонија. Концертот е поддржан од Министерството за култура на Република Србија, Управата за соработка со диаспора и Србите во регионот, како и Министерството за култура на Република Македонија. Празникот на сите светци, 1 ноември, вторник, согласно со Законот за празници, е неработен ден за граѓаните од католичка вероисповед во Република Македонија, соопшти Министерството за труд и социјална политика. Времето денеска во Куманово беше умерено облачно, а дуваше слаб северозападен ветер. Дневната температура изнесуваше 16 степени, а утринската 11. За утре метеоролозите најавуваат умерено облачно време со слаб северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 15 степени, додека утринската ќе се намали до 10 степени. Дневникот заврши. Ви благодарам што не следевте. Пријатна вечер.